Kako si ga kuće sa dve roze? Ne znam. Kako ide mu vikaš, nema da to ide. Što je to, golemo sivo i ne može da leda? Što je? Parking. Mamo, mamo, znaš što zede bato? Što? Zede se o pesek. Gujam ja, moj brat! Alo, Vučen Kozijak? Da. A ako može malce potipko. Ide ti po ulici za stan od ruke i vika, dečko? Imaš sad? Joj, imam. Što ne možeš, Želka, koja kja svrtiš na grb? Ne znam. Ne može da veruva. Se šetat majke i sin debilče. Debilčeto, mamo, mamo, vidi krava. Majkata, davaj sine. Debilčeto, kada je? Što nema svadi? Nije, brat. To je žiklo, brat. Kje se ujo? Što je to, zeleno? I ima trkalca. Треба. А за така за така за така. Што иронија. Цел живот да работиш во соларница и да умреш од шекер. Кај можеш да најдеш куче без нос? Кашо си го оставил. Зошто малата буба плаче? Зошто мајка јаде гомна. Што се слуша кога ќе затвориш врата од југо? Појако! Како се вика холагјарај с роден во Драчево? Плохо, ван кромит. Од двајца кенјави, кој е покиња? Тој се погривата глава. Зашто ги знаеш сите? Ти требам нешто? Не. Да, Орис ако може. Ова е најдобриот вид што постои. Добро, ајде. Спремен си? Да. Си биле Гоги и Цветко? Добро. И Зоки му вика на крсто, кај си ме спасе? Што е х**ра? Пази, ја бе добро. Си бил Перо и ги си го изгубил приборот. По некој време дојге Сотир и му вика, ти го редав приборот. Перо му вика, грешка си, ја мојот го изгубив. Ја е много добар вид. Се биле два точаци. Едниот му рекол на другиот, глуп си ко точак. Си седеле две баби од теница и точно третата им запалила светло. Слушай, кулите немаат рогови. Чуќе им се.